патиштата во југоисточниот дел од државата повторно отворени за илегалните мигрантски тури. Ноќеска после 12 часот на регионалниот пат Неготино-Радовиш, во возило Опел Синтра со штипски регистарски таблички, фатени се 18 мигранти од Пакистан и Авганистан. Полицајците се обиделе да го сопрат возилото, но возачот нагло сопрел и успеал да им побегне. Во меѓувреме, полицијата сѐ уште трага и по шоферот кој ги возеше мигрантите, кои настрадаа во сообраќајната несреќа на патот Штип-Радовиш. Шестмина од вкупно 12-те повредени кои беа хоспитализирани во штипската болница се префрлени во прифатен центар во Скопје, а останатите шестмина сѐ уште лежат на штипска ортопедија. Во текот на денот, лекарите треба да одлучат дали ќе бидат испишани или ќе продолжат со лекување. Сообраќајната несреќа во која двајца загинаа, 20-тина беа потешко повредени, се случи минатиот понеделник. Најголем дел од мигрантите биле од Шри Ланка и Бангладеш, а на сите крајна дестинација им била Италија. За рутата која можеше да ги чини живот, секој мигрант платил најмалку по 10.000 евра.